Годините минуваат, а споменот од еден немил настан останува вечен. Денес се навршуваат 6 години од 23 јули 2012 година, кога големиот пожар кој избувна над Струмичкиот рид, веднаш над периферијата на градот, беше причина четворица наши сограѓани трагично да го загубат својот живот. Струмица вечно ќе ги памети имињата на браќата Блажо Стојков, Пено Стојанов од село Рич, Мите Ѓоргиев од Струмица и Војо Грклјанов од Велјус, кои заедно со останатите сограѓани се бореа со огнената стихија и со надчовечки напори спречија огнените јазици да не ги зафатат куќите од горниот дел на градот. Секој граѓанин на Струмица треба да им биде благодарен за она што тие го сторија, а на сите нас трагичниот настан од 23 јули 2012 година треба да ни биде голема опомена тоа никогаш повеќе да не се повтори. По повод шесгодишнината од тој немил настан, а во чест на четворицата трагично загинати наши сограѓани, на символичен начин, со положување свежо цвеќе пред споменикот, подигнат во нивна чест, им одадовме должна почит на Стојков, Стојанов, Ѓоргиев и Грклјанов. Тој спомен за нив, граѓаните на Струмица никогаш нема и не смее да го заборават.